Започна постапката за брендирање на општините од истокот. Брендирањето се подразбира како нова фаза во природот на општината кон клиентите, да не бидеме спртени само кон граѓаните, со нудење на сервиси за граѓаните, за нашите услуги од општината, туку комплетно нудење на општината и на градот со сиот потенцијал. Комплетно нов период во кој туризмот ќе биде алатка за правење на пари, не само во општината и за општината, туку и за фирмите и за бизнис секторот. И додека општините се брендираат, најзначајните и најпознати производи од истокот и понатаму остануваат незаштитени. Виничкиот мед, блатечкиот граф, беровскиот компир, малешевското сирење и модра слива се само некои од производите кои регионот може и треба да ги заштити. Постапката за тоа и не е така комплицирана, па ни скапа. Самата постапка траеше некде околу година и пол време и беше аплицирано до Заводот за заштита на индустријска собственост. Финансиски не чини многу, негде околу 10.000 денари вкупно. Но и покрај ова, брендирањето во регионот оди тешко. Причина за тоа, меѓу другото, е и ривалството меѓу општините. Односно, прашањето дали сирењето да биде беровско, пехчевско или малешевско. Станува збор за производи што ги имаме сите општини и би требало да имаме малку заеднички став за тоа, затоа што многу често станува злоупотреба на нашите производи, па се продаваат сирење од било каде, па одат како малешевско сирење, малешевска слива и малешевско јагне и така натаму. Темата е добра да се размисли, меѓутоа мислам дека ради ривалство помеѓу општините немаме баш заземено таков став, а треба сериозно да размислиме. Ова, но и незаинтересираноста на општините, регионот го остава без брендови кои, освен имиџ, може да донесат и пари. Брендирањето е директно поврзано со зголемувањето на обемот на продажба, што би значило од друга страна дека поврзано и со зголемување на профитабилноста на предпријатијата. Меѓутоа, тоа е оној краткорочен аспект, а може да се каже дека негово поголемо влијание е врз зголемување на задоволството на потрошувачите и нивната лојалност, што пак може на долг рок да се одрази на профитабилноста на самите предпријатија. До сега ова го сфатија само Штип, кој ја брендираше пастрамалијата и претходно кочани со оризот. За разлика од кај нас, останатите држави од соседството се почесто брендираат производи. Бугарија ги заштити пиперките, графчето, мастиката. Босна тоа ќе го прави со кебапите. За сите нив брендот се поистоветува со идентитет.